Денес, според православниот календар, се одбележува празникот Свети Трифун, заштитникот на лозарите и виното. Според верувањата, светецот ги штити на садите и градините од штети и несреки и носи берикет и богата берба. По тој повод, во повеќе краеви ширум државата се закројуваат лозовите насади. Денес во нашата православна црква и во сите православни цркви во Македонија се ослужи Света Божествена Литургија во чест на Свети Трифун, кој заштитник на лозарите. После Светата Божествена Литургија се осветуваше вода која служи за попрскување на овошките и на лозето, а со денес почне и самото закројување на лозето и на овошките. Свети Трифун е роден во областа Фригија, Мала Азија, односно во селото Камсада, каде што уште во утробата на неговата мајка бил изберен за проповедник на христијанската вера, каде што подосно на 17 години тој се добил со благодатната дар од Господа да лекува луѓе од секаква болест и правила разни чуда, така што во тоа време римскиот император Гордијан, кој имал ќерка Гордијана и била болна од нечист дух, а не можел никој да ја излекува, дознал за Свети Трифун и го побарал, така што тој отишол во Рим и откако е излекувал со Божја благодат ќерката Гордијана, тој му дал големо богатство. Свети Трифун го земал богатството и вркајќи се го раздал на сиромасите. Така што подосна на власт во Римската империја ќе дојде Деки и гонеки ги сите христијани ќе дознае за Свети Трифун и од страната на овој римски император настрадува овој светител, каде што бил свирепо измачуван од страна на императорот и се здобил со тоа што пред да го убие, Господ Бог му ја земал својата душа и го достоил во неговото царство. Верувањата и обичаите кои се поврзуваат со овој празник укажуваат дека во неговите корени лежи голем предхристијански празник кој е поврзан со обработката на градините и лозијата. Токму тие обичаи и традиции го сочинуваат богатството на еден народ.